Македонија загуби од Србија во првиот пријателски натпревар со 3 разлика 29-26. Еве еден краток твој осврт. Каде го загубивме натпреварот? Точно така, го загубивме овој натпревар со Србија 3 разлика, но сепак имаме во предвид ние сме доста млада репрезентација, ево како што знаат сите бе репрезентација. Склопот доста млади играчи и јас сум пресречен што сите изигравме машки, изгинавме реално до последна минута, но ето, на крајот се деси. Сепак мислам дека пресуди големото искуство што ги имаат репрезентацијата на Србија. Има доволно искусни репрезентативци кои вистина играат во силни клубови и знаат да искористат секоја прилика, кај што грешиме, знаат да не казнат и тоа е тоа. Идеме глава горе и да се справиме за утрешниот натпревар да го одиграме. Кажа селекторот, кој сегмент од играта треба да го поправиме или да обрнеме поголемо внимание? Па треба и нападот и одбраната секако, но јас мислам дека денеска се мачевме малку повеќе во нападот, одбраната беше доста коректна, изигравме машки, така да се надеваме дека утрешниот натпревар ќе пружиме уште поголем отпор и дека дај Боже да се радуваме и да победиме. Имаше одлична сезона со Еврофарм Пелистер. Бевте конкурент на Вардар, но недоволно за да освоите некој трофеј. Кои се амбициите за следната сезона еве на битолскиот клуб? Точно така, ево ова година не успеавме да освоиме барем една титула, барем купот или првенството. Тоа е што е. Идеме према напред. За следна сезона се спремаме, земаме засилувања, така да јас мислам дека целите ќе се исти, да имаме голем успех, да направиме добар успех во Европската лига, сека лига исто така и домашното првенство да освоиме лигата, одиме на победа за лигата и двојна круна, зашто да не.